И учениците од Основното училиште „Никола Карев“ се вклучија во одбележувањето на Светскиот ден за борба против сиромаштијата и Светскиот ден на гладта. Денеска организираа хуманитарен настан на кој собираа разни прехрамбени производи кои ги поделија на учениците од социјално ранливите категории. По повод Светскиот ден на храната и Светскиот ден за борба против сиромаштијата, нашето училиште „Никола Карев“ организираше хуманитарна акција под мотото „Со малку да создадеме многу“. Благодарение на хуманите срца од нашето училиште беа собрани најразновидни прехрамбени продукти. Истите денес ќе им бидат подарени на нашите соученици. Како дел од оваа хумана акција, на одделенските часови беа одржани и предавања за подигнување на свеста кај учениците за проблемот со гладта и развивање на солидарност и хуманост. Хуманитарниот настан се организираше во соработка со наставниците од ово училиште заедно со учениците од пето одделение.